Со услугата Временски печат од Македонски Телеком направете чекор напред кон целосна дигитализација на вашиот бизнис и заверете ги вашите електронски документи со точно време, од прецизен избор за време, поврзан со утврден меѓународен стандард. За доделување временски печати потребно е да имате инсталирана клиентска апликација. За преземање на апликацијата, преку вашиот веб пребарувач пристапете до следниот линк timestamp.telekom.mk. Одберете го полето Мој Телеком, а потоа внесете ги корисничкото име и лозинката од вашиот Телеком профил. Доколку најавата е успешна, пристапете на Корисничка апликација и одберете го копчето Преземи. За успешна инсталација на апликацијата потребно е да го отворите .exe файлот кој што е преземен. Потоа, пристапете на Софтверски компоненти. Одберете Преземи, а од поп-ап прозорецот за инсталација одберете Install. Откако апликацијата ќе биде успешно инсталирана, доколку вашиот сертификат не е додаден во Root Certificates, се прикажува следниот диалог прозорец со предупредување. За успешно користење на клиентската апликација, потребно е да кликнете на копчето Yes и успешно да го додадете сертификатот во Root Certificates. Откако ќе ја преземете и ќе ја стартувате апликацијата, во Нагодувања изберете начин на најава од паѓачкото мени во сегментот Начин на најава. За најава со корисничко име и лозинка, внесете ги личните податоци од вашиот Телеком профил. Во делот Параметри одберете Хаш алгоритам и потврдете со одбирање на полето Побарајте сертификат во одговорот. Со оваа опција се обезбедува Long-Term Verification на издадениот временски печат. За доделување временски печат, кликнете на иконата Временски печат и на Одберете документ. Одберете го посакуваниот документ од вашиот компјутер и одберете Додели. По успешно доделениот временски печат, на екранот ќе ви се појави детален извештај со податоци за него. Доколку заверувате PDF документ, временскиот печат е ембедиран во самиот документ, кој што се зачувува на истата локација како и оригиналниот документ со наставката долна црта ТС во називот. Временски печати – алатка што ве носи поблиску до целосна дигитализација на сите ваши деловни активности.